Лицата од порака наша заедно со своите едукатори се вклучија кон давањето на подршка на лицата со интелектуална попреченост со цел да се имплементираат законите и да се подобри социјалната, здравствената состојба на сите лица во центарот порака наша и на останатите. Во центарот престојуваат лица над 18 години и спаѓаат во ризична група на корисници, вели Силвана, со оглед и нивните родители се во подминати години. Поради тоа ова иницијатива е со цел освен да се подобри општата состојба, барат и да се регулира нивното умување по смртта на нивните родители. Оваа иницијатива алудира на тоа да се значи освен што ќе се подобри социјалната и здравствената заштита, терапевскиот дел со целодневно рехабилитирање, меѓутоа и нивно удомување по смртта на нивните родители, тоест старатели. Значи градење на домови, центри згрижувачки или самите нивни домови да бидат трансформирани во таква формација во која што тие откако ќе си отидат од нивниот центар ќе можат да се да има лица едукатори кои што со нив ќе се грижат, дали се тоа мобилни дефектолози или нешто во тој контекст. Значи генерално да се издигне нивото и на свеста и на општеството. Затоа што нели во секој случај општеството е она кое што треба ние го градиме и треба да не ние да се прилагодуваме на него, туку тоа да се прилагоди на нашите потреби. Да живееме без страв за нашите деца, кој ќе се грижи за мене кога моите родители ќе ги нема, за подобра иднина на лицата со посебни потреби, да направиме промена. Не чекајте 5 до 12 за да ни помогнете, беа само дел од пораките кои ги упатија. Голем број кумановци го дадоа својот потпис за подршка на лицата со попреченост и нивните семејства на пунктовите поставени на градскиот плоштад во Куманово.